Комерцијална, Стопанска, НЛБ и Халк Банк се четирите банки преку кои ќе се врши обештетувањето на штедачите во Евростандард банка. Фондот за осигурување депозити ги избра банките со кои ќе потпиша договор на неколку години, па така граѓаните може да бидат сигурни дека парите нема да им пропаднат, вели директорот на фондот Борче Хаджиев. На пример, ако имате заштедено до 30.000 евра, парите ќе може да се подигнат веднаш, но откако фондот ќе потпиша договор со банките, а тоа треба да се случи за околу една недела. Ако тогаш никој не отиде во таа банка во која ќе биде распределен да ја подигне заштедата, фондот се обврзува да ги исплати парите за неколку години, особено за штедачите кои не се во Македонија. За граѓаните пак што имаат на 30.000 евра, ќе се решавало по отворањето на стечајната постапка на банката. Граѓаните ги добијат парите на време, фондот располага со финансиски средства, доволно за да ги исплати сите депоненти на Евростандард банка во висина до 30.000 евра по лице. Доколку депонентите имат над 30.000 депозит, до 30 ќе биде исплатен од фондот, над 30 остатокот од депозитот ќе биде обештетен од страна на стечајната маса. Пред Евростандард банка во центарот на Скопје денеска беше мирно. Овој човек кој денеска дојде да си го провери сефот, за жал најде на затворени врати. Ни кажа дека парите ги подигнал навреме, а сега имал само лични работи во сефот. Со сеф имам некои работи, тоа веќе не потпаѓа ни под стечајната маса. Треба да чекаме стечајниот управник кој ќе почне со работа. Но дел од граѓаните се загрижени дека ќе им пропаднат парите. Сигурно ќе биде тешко. Оти нивното понашување на економската база беше многу нереално. Инаку стечајната постапка за Евростандард банка се отвора в петок, потврдија од надлежниот суд во Скопје. За стечаен управник е назначен Душко Тодевски, а првото рочиште ќе биде одржано на 8 октомври. И натаму остануваат еден куп прашалници околу пропаѓањето на Евростандард банка. Граѓаните натаму се вознемирени и стравуваат дека нема да си ги добијат дел од заштедените пари. Предходно министерката за финансии Нина Ангеловска изјави дека биле лаги информациите дека ги повлекла парите од Евростандард или пак дека ги префрлила во други банки. Уверува дека уште лани над половина од депозитите биле вложени во инвестицискиот фонд. Антикорупцијска ќе испитува дали министерката ја зборува вистината. Предходно Трифун Костовски најави тужба против Народната банка, а оттаму стигна обвинување за лаги и клевети. Инаку последен финансиски извештај од Евростандард банка објавен во 2018 година. Од тогаш нема известување за финансиски резултати од работењето на банката, односно на берзата, не е објавен извештај за минатата година, што би требало да се објави некаде кон средината на оваа година.